Крсте Петков Мисирков секогаш на прво место ги поставувал интересите на Македонија. Тој е темелник на нашето современие. Ова беше кажано на претставувањето на неговите дела во Виница. Крсте Петков Мисирков е темелник на нашето совремие. Прв го кодифицирал современиот македонски литературен јазик. Фонетскиот правопис го определил како најсоодветно решение и ја составил македонската азбука со која ја напишал книгата за македонските работи. Беше истакнато во Виница на претставувањето на неговото дело. Доста зборуваат во наше име за нашата историја други. Крајно време е да ние самите многу почесто и погласно зборуваме за себе и за сопствената историја. Мисирков ја изнесол македонската национална програма во неговите статии и говори и секогаш на прво место ги поставувал интересите на својата татковина, Македонија. По степента на развијањето на науката и литературата у еден народ се мерит неговата култура и по нив се делат народите на културни и некултурни. Културните народи владеат, а некултурните робуваат. Само со знаење и просветење, само со една културна работа, ќе можит нашата интелигенција да поправит и искупит своите грешки пред нашиот народ. Една поука за нас. А нешто слабо се прае за младите. Немат идеал, немат живот. Врвно претставување на Мисирков пред луѓе во полна сала. Многу ми се допадна, затоа што многу малку се случуваат такви работи во Виница, а и воопшто во Македонија ми се чини. Фондацијата Рамковски го продолжува духовниот поход низ Македонија со претставувањето на големото македонско дело на Мисирков.